Ова е година која треба да се случат локалните избори, мандатите на градоначалниците и на советите на општините завршуваат. Пропуштен е рокот за да се закажат следните локални избори, така што сега влегуваме во една фаза која што е многу неизвесна. Доколку се случи сето ова да не се изрегулира во правна рамка и од политички аспект, тогаш ќе влеземе во една многу подлабока криза, што значи дека градоначалниците не ќе можат да ја завршуваат, да ја вршат својата секојдневна обврска, тоа значи дека советите на општините не ќе можат да носат одлуки, а тоа ќе значи дека тие одлуки нема да постојат едноставно, а вработените нема да добиваат плата, училиштата, градинките, значи основните училишта, средните училишта, градинките, јавните комунални претпријатија кои што имаат финансиски средства од општината заради програмите кои што им се усвоени на совет и ги реализираат своите проекти, исто така не ќе може да добиваат финансиски средства, така што очекувам дека овој ново настанат или проблем кој што е последица на претходните притисоци, би требало политичките партии да се договорат и да го решат. И ние очекуваме, не знаеме што ќе се случи. Во секој случај темата е многу сериозна и убеден сум дека тоа ќе биде дополнителна мотивација надлежните да земат на некој начин да се мотивираат, да седнат и да го договорат овој аспект.